Бистите на народните херои Тодор Циповски Мерџан и Ѓоце Стојчевски Амбарче пред 4 години беа отстранети од Тетовскиот плоштад поради негова реконструкција. До денес сѐ уште не се вратени. Од тогаш локалната самоуправа е незаинтересирана за нивно повторно поставување. Советниците Драган Давидовски од ВМРО Народна и Зоран Митревски од НСДП одново иницираат спомен обележјата на македонските народни херои што поскоро да добијат место во центарот на градот. Ние во неколку наврати побаравме ние да ги поставиме од Сојузот на борците, но немаме повратен фидбек. Инаку, кога се они спремни да ни ги дадат, ВМРО Народна е спремна во рок од неколку дена бистите да ги постави таму кај што посакаат они. Дали на градскиот плоштад или пред споменик жена борец. Боречката организација на град Тетово има дадено неколку пати барање за враќање на истите, а до сега не се вратени. На прошлата седница, значи во месец октомври, јас побарав писмено од надлежните во општината да ми одговорат зошто не се постапува по барањата за враќање на спомениците. За одново да се актуелизира поставувањето на спомениците, потребно е страните кои го бараат тоа да изработат елаборат, кој откако ќе ја помине Комисијата за односи меѓу заедниците, ќе може да се гласа на седница на Совет, вели градоначалникот на Тетово Сади Беџети. Советот на општина, значи и Советот за меѓунационални односи и Бадентеро, треба они да го решат проблемот и да го гласуваат, и чим гласаат тие, значи Советот на општината, значи ние ќе ги пуштиме и тоа со дозвола. Вие го гледате, ние сме едини град во Тетово што не сме стаеле споменици, поради тоа, поради Бадентерот, поради меѓунационалните, поради комисијата, меѓунационалната комисија и така, значи тие работи треба да се поминуваат и да биде, мислим, како треба законски решено тоа. Та странките што сакаат да прават, значи што сакаат спомениците да ги донесуваат, значи треба да работат елаборатите и елаборатите по процедури мора да поминуваат на Комисијата за меѓунационални односи и Бадентерова комисија. Ако ги поминуваат овие комисиите, тогаш Советот на општина може да ги стави на гласање и може да се гласат. Пошто вие ги гледате тоа осетлива тема, го гледате во Скопје што се дешава, ги гледате и другите градови. Така, мислим, ние као град и, мислим, на некој начин избегаваме да не правиме провокации. Меѓутоа, од Сојузот на борци, каде моментно се наоѓаат спомениците, велат дека нема потреба од изработка на нов елаборат, затоа што спомен обележјата од Народно-ослободителната борба веќе поминале низ таа процедура. Здружението на борците да појде до градоначалникот, уште еднаш најострено да му каже дека треба и мора да се сврши таа работа. Доколку неќе, онда мислиме да повикаме сите листови овја од Македонија да чујат што се работи. И верувам дека валјда ќе има некој, они имаат некој став дека ќе се прави урбанистички план за цела околија и во тој склоп тогаш. А тоа може да биде со години. Тодор Циповски Мерџан и Ѓоце Стојчевски Амбарче се родени во Тетово, учествувале во Народно-ослободителната борба и двајцата загинале во борба против окупаторот кај селото Беличица во 1944 година. Најголемите државни празници во изминативе 4 години се прославија без нивните бисти на градскиот плоштад.